повод Македонскиот православен Велиден, следете ги снимките снимени минатата недела во Македонската православна соборна црква Свети Климент Огридски во Торонто. Апостоли Стени. Да ми мажваме. Првата книга о Теофиле ја напиша за се она што Исус почна и да врши и да учи до денот кога се вознесе, откако преку Светиот Дух им даде заповеди на апостолите што беше ги избрал, а на кои им се представи жив по своето страдање со многу верни докази, јавувајќи им се преку 40 дни, изборувајќи им за Царството Божие. И собирајќи ги, он им заповеда: не оддалечувајте се од Ерусалим, туку чекајте го ветувањето од Отецот, за кое сте слушнал од мене. Зашто Јован крштеше со вода, Христос воскресе! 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 Христос воскресе!
воскресе! Истина воскресна! Христос воскресна! Истина воскресна! Ово е беше во почеток од Бога, се преку него постана и без него ништо не стана, кое што постана. Во него имаше живот, и животот беше светлина на луѓето, и светлината во темнината свети и мракот не опфати. Имаше еден човек по име Јован, испратен од Бога, тој дојде за сведоќство, да сведочи за светлината, да сите да поверуваат преку него. Тој не беше светлина, туку да сведочи за светлината. Постоеше вистинска светлина, која го светлува секој човек што доаѓа на свет. Во светот беше и светот преку него постана, но светот не го позна. Дојде при своите и своите не го примија, а на сите што го примија, на сите што веруваат во неговото име, им даде можност да станат синови Божи. Тие не од крв, ни од поход телесна, но од поход машка, а од Бога ни од поход машка, а од Бога се родија. John, bear witness of him, and Christ saying, this was he of whom I speak. He that comes after me is prepared before me, for he was before me. And of his fullness kept all we received, and grace for grace, for the law was given by Moses, but grace and Some of the
samo veselo, Hristos voskrese, da istina voskrese, za mnogodini Makedonci i orkestar duo velemajstori raspoloženi, ke se družime, ke završime do kogu i do koga vije sakate. Ajde, majstori! Свети Климент Охридски, да ви го честите нашиот најголем христијански празник, Фелик, да ви пожелам добро здравје, милост во секоја една фамилија, со зборот Христос воскресе, навистина воскресе. Благодарам.
I would like to wish all our Macedonian community a very happy Easter from St. Clement's Church in Toronto. From the Ženská sekcia, we appreciate all your support and happy Easter with love, happiness, and most of all, health to all. Thank you.